Образовните работници за една недела ќе го добијат првото покачување на платите. Октомвриската ќе биде зголемена за 5%, а веќе во март идната година основната плата на наставник во основно образование ќе порасне за околу 4000 денари, односно ќе изнесува над 37.000 денари. Владата, која веќе го скрои буџетот за 2025 година, ги предвидела дополнителните 7% кои ќе легнат на сметките на вработените во образованието. Првото најавено покачување почнува да се реализира. Октомвриската плата, која се исплаќа овој месец, е зголемена за 5%. Расте нивната економска стабилност како резултат на постигната спогодба помеѓу владата и Самостојниот синдикат за образование, наука и култура од минатиот месец, која предвидува кумулативно покачување на платите на наставниците помеѓу 46 и 60% во следните 4 години, а истото ќе зависи од степенот на инфлацијата. Од Илинденска обвинуваа дека претходното раководство на СДС и ДУИ дури не ги обезбедиле парите за да биде исплатен образовниот кадар до крајот на годината, но сега владата ги зголемила средствата за општините за образовниот процес. Со самиот ребаланс на буџетот се обезбедија дополнителни 900 милиони денари, за да може нормално да продолжи исплатата на платите во образованието. Претходното раководство целосно го имало потрошено буџетот за оваа намена. Но тоа е зад нас. Состојбите се менуваат и постепено се враќа дигнитетот на наставникот и неговата вредност во општеството. Следува уште поголема грижа не само за економскиот стандард, туку и за подобри услови за работа и континуиран кариерен и професионален развој. Според договорот кој падна помеѓу владата и СОНГ, платите на наставниците до 2028 година треба да пораснат за 46%, или според пресметките да достигнат околу 50.000 денари. Ако се земе најниската граница на процент за кој може да има покачување според она што го кажа владата, основната плата на наставник во основно образование во 2028 ќе изнесува 47.000 денари. Доколку пак владата успее да ги покачи платите во највисокиот процент во март 2028 година, почетник наставник ќе земе 51.000 денари.